Многу прашања и грст обвинувања од лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски околу случајот рекет. Рече дека од оваа власт не може да се очекува разврска на аферата, бидејќи и владата и премиерот се инфицирани од криминал. Во овој октопот се фрики, кики, шеки, зоки, поки и останатите кои што упорно остануваат недопрени. Сомнежот е дека криминалот во рекет од вакви размери не е можен без подршка на Зоран Заев. Мицкоски пред новинарите зборуваше долго. Постави и прашање за наводна белградска врска на еден од осомничените во рекет, но не даде објаснување на што точно мисли и дали има конкретни сознанија или докази за ова. Господинот Зоран Заев е должен да одговори на неколку прашања. Какви докази крие семејството на еден од осумничените, а кои говорат во некој од медиумите од сосетството за криминална власт и Зоран Заев? Кој се е вклучен во таа белградска врска на мешетари собрани и платени со македонски државни пари? Каде завршува куфер политиката? Мицкоски најави и помасовни улични протести и неја исклучи можноста за напуштање на институциите. ВМРО започна со рушење на оваа неодговорна власт, која секогаш и не е изразено на начин на кој што делот нашите сограѓани очекуваат. Но не се исклучени ниту масовни, уште помасовни протести од тие кои што ВМРО ги организираше, но и од друг тип демократски алатки кои што ќе служат како отпор против оваа неодговорна криминална октопот куфер влада во Република Македонија. Го повтори ставот дека не се согласува со законот за обвинителство што го предлага владата, дека е против тоа специјалната обвинителка Катица Јанева и другите вработени во СЈАО да бидат дел од републичкото обвинителство, но дека нема да дозволи на партијата да се гледа како на кочничар на европските интеграции. Прашан како е тоа можно без договор за законот за обвинителство, Мицкоски не даде конкретен одговор.